Предадена е во употреба урбана опрема во Младинскиот парк наменета за лица со пречки во развојот. Истата е во рамки на реализацијата на проектот за воспоставување меѓуопштинска соработка за обезбедување грижа за ранливи категории во општините од Вардарскиот регион. Од Центарот за развој на регионот велат дека веќе привршуваат сите активности кои се предвидени во рамки на овој проект. Овој мини парк е во рамките на еден поголем проект кој го работевме во соработка со Програмата за развој на Обединетите нации UNDP во 2015 година. Вакви мини паркови направивме и во други пет општини, тоа е општината Кавадарци, тоа е општината Чашка, тоа е општината Градско и Росуман. Исто така сте информирани дека во рамките на овој проект го пуштивме во неодамна и лифтот за лица со посебни потреби во Васе Гојнов и таму реконструиравме две вециња. На 19 овој месец исто таков лифт ќе пуштиме и во зградата на општина Кавадарци и ќе пуштиме и на тоалет за лица со посебни потреби во едно од основните училишта. Со оваа денешна активност, фактички во општина Велес ги завршуваме сите градежни работи кои ги имавме предвидено со овој проект. Ранливите категории граѓани добија ново катче во градот каде можат да поминуваат дел од своето време. Вакви мини паркови во рамки на проектот се направија во сите општини од Вардарскиот регион. Од локалната самоуправа најавија дека во претстојниот период ќе бидат поставени додатни елементи во овој дел од Младинскиот парк. А во меѓувреме имаме да најавиме уште еден нов проект, проект кој што за сега нема да го кажеме кој е, меѓутоа е во завршна фаза со познат донатор, кој што ќе биде од исклучително значење и за општина Велес и за целиот регион. За неколку дена ќе презентираме уште еден проект кој што веќе се поставува, се монтира неговата изведба, така да континуитетот на работата и добрата соработка помеѓу општините и Вардарскиот регион продолжува и понатаму. Што се однесува до ова што може да го видиме денеска, тоа е прв објект од ваков вид во општина Велес. И како општина ние ќе продолжиме со изработка на уште еден додатен дел за лица со посебни потреби токму од нашата десна страна, за да дадеме една целосна слика. Кампањата има за цел да ја подигне јавната свест за лицата со попречености, велат од невладините организации кои се партнери во проектот. Очекуваат граѓаните да покажат грижа за урбаната опрема и за истата да дадат предност на користење на луѓето со пречки во развојот. Покрај летниковците и лулашките, во рамки на овој проект вреден 5 милиони денари, се изградија и два лифта во Велес и Кавадарци.